Шефицата на Одалението за гонење организиран криминал и корупција, Вилма Рускоска, не успеа да го убеди Советот на јавни обвинители да ја укине незината суспензија. Жалбата се отфрла, а се потврдува решението од државниот обвинител Љубомир Јовевски. Сите осуми на членови кренаа рака за таа да не се врати на работа. Аргументите по час и половина дискусија ги сообшти председателот на Советот Антонио Јолевски. Бидејќи се дискутира и истрагите, медиумите останаа за затворени врати, а причините таа достана одалечена од функцијата е кривичната пријава, која против неа ја поднесе директорот во оставка Арафат Муареми по претресот во рамки на истрагата која Рускоска ја отпочна во управата за финансиска полиција. Во овој случај имавме ние други докази кои упатуваа дека треба кривичната постапка да биде завршена во одсуство, односно додека биде одстранета, за да се прибават доказите кои се наоѓаат во тоа обвинителство. Бидејќи се работи за постапка каде што јавниот обвинител оценил дека има одредени основи заради неговото неинформирање и заради оние податоци кои се содржани во тој предмет кривичен. Рускоска не го известила јавниот обвинител Јовески и сторила крупна непрофесионална грешка затоа што ја водела пред истрагата за сомнеж за пропусти во финансиската полиција, пошто директорот Муареми и поднесе кривична пријава по извршениот претрес, а шефот Јовески ја суспендираше. Ово го констатирале и членовите на Советот. Ние сакаме што поврзо да утврдиме зошто отсуствувала таквата соработка меѓу основниот јавен обвинител со јавниот обвинител на Република Северна Македонија, што е основно за во вакви предмети да имаме, имаме меѓуинституционално, да не речам, судир кога се мешаат финансиска полиција од една страна, како орган задолжен за откривање на сторители на кривични дела и обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, кое е задолжено за гонење на тие сторители. Наместо да има тесна соработка, дошло до судир. Рускоска, според Јолевски, повеќе се осврнала на причините за дисциплинската постапка во жалбата, отколку на решението за одалечување на функцијата, но затоа јавно реагираше дека незината суспензија е суспензија на правото и правдата во државата. Не откри детали дали имала владини притисоци. Јолевски остана пуст на одговорот дали оваа постапка може да се толкува како притисок врз обвинителите. До сега до Советот обвинителката Рускоска па не се има обратено за да ја заштитиме ако имала некакви влијанија. Ниту пак тоа произлегува во жалба или било каде дека врз неа се вршили влијанија. До Советот зборува. Дали по добрин глас ке заштитите, бидејќи јавно кажа дека има притисоци? Треба да имаме конкретни податоци. Притисоците се вршат, ако се вршени, треба да ни ги наведи од кого за да можеме да заштитиме. Не можеме да знаеме од кого се и од кого ќе ја штитиме ако речи некој врз мене се вршат притисоци. Рускоска останува дома. Кусо за Телма одговори дека нема да ја коментира одлуката на Советот. Од минатата недела невработен е Арафат Муареми, која водеше управата за финансиска полиција против која Рускоска отпочна истрага, по пријава дека биле затајувани истраги од управата. Рускоска ќе ја менува Лиле Стефанова, а од синок ја Муареми на позицијата директор го замени Горан Иванов, како избор на владата.